Практиката покажува дека децата без родители во ништо не се разликуваат од останатите, а најмалку во поглед на работните способности и вештини. Единствената разлика е судбината која што си поиграла со нивните животи. Вака министерот за труд и социјална политика Спиро Ристовски ја покажува заложбата и посветеноста во работата за подобрување на нивниот живот. Децата кои се сместени во домовите таму остануваат до својата 18 годишна возраст. По нивно напуштање не и се препуштени на судбината, државата се грижи за нив. По наполнувањето на 18 години нивно полнолетство, вие бевте сведоци дека ние обезбедивме како влада 101 стан за децата без родители, практично го решаваме стамбеното прашање. Оние деца кои што немаат обезбедено стамбено прашање, финансиски ги подкрепуваме и дел од нив живеат под кирија. Ние како влада донесовме одлука практично во првиот уште во првиот дел од нашиот мандат во 2009 година направивме корекција на законот за социјална заштита каде што еднократната парична помош која што им се дава на децата по излегување после 18 години по излегување од нашите установи, која што тогаш изнесуваше 18, односно 20.000 денари, се извинувам, сега изнесува 180.000 денари, односно 3.000 евра, што е 10 пати повисок износ на средства кои што ним го возможиме на овие деца, како еден вид финансиски стимул и поддршка во првите денови додека излезат на излезат од установата. Паралелно со тоа, во текот на 2011 година, ние како влада донесовме одлука за измена на законот и го изменивме законот, со што овозможивме на децата без родители и родителска грижа, кои што за по наполнување на 18 години, ќе се одлучат да студираат на државните факултети, односно на универзитети, им се обезбедува финансиска поддршка на истите, со што на децата кои што се стамбено необезбедени, им се дава поддршка од 18.000 денари, со кое што, значи, тоа е еден вид месечна стипендија која што тие ја добиваат заради студирање. Единствената обврска на децата без родители е редовно да посетуваат настава и да ги завршуваат редовно учебните години. Од друга страна, оние кои што се стамбено обезбедени добиваат 9.000 денари месечна поддршка. Во моментов 20-тина деца го остваруваат правото на паричен надомест за студирање. Сите овие права се дадени со цел подобрување на состојбата на децата без родители и родителска грижа, нивно полесно осамостојување и вклопување во социјалната средина. На оние кои нема да завршат факултет, им се нуди и вработување. Веќе постои сериозен интерес од голем број компании. Компанијата Tinex беше една од оние кои што го промовираше тоа како еден вид методологија на работа, каде што вклучуваш, односно вработуваше деца без родители во своите редови. Сега и други компании го пројавуваат истиот интерес. И јас би нормално апелирал во делот на социјалната обштествена одговорност на сите компании, не само на државните институции, да се обидеме што повеќе деца без родители и родителска грижа да ги вклучиме, зашто тоа е најдиректниот начин како ние ќе им помогнеме на тие деца да се вклучат во секојдневието и во обштественото функционирање. А истовремено и ние како влада во неколку наврати сме вработили и ќе продолжиме да вработуваме деца без родители во рамки на нашите ресори. Откако посвојувањето по измените на законите и драстичните мерки кои се презедоа стана транспарентен процес, се чини дека проблемите останаа во минатото. Но и при посвојувањето најчесто се бараат бебиња или мали деца. Каква е судбината на децата кои се сместувани во домовите за деца без родители и родителска грижа? Може ли, на пример, да биде посвоено 10 годишно дете? Каква е постапката? Најголем процент на посвоители бараат посвојување на бебиња, тргнуваат од човечката логика дека нормално доколку го посвои што помало, целиот процес на воспитание, создавање на љубов, креирање на заеднички живот меѓу нив ќе биде многу поефективен. Меѓутоа, знаете како во изминатиот период констатирав дека голем број брачни парови се обидуваат до многу возрастни години да имаат своје биолошко дете, што е целосно за оправдување и тука немам никаков коментар. Меѓутоа, кога ќе се доведат во ситуација да наближат до 45 години, која што е граница на разлика меѓу потенцијалниот посвоител и детето, веќе настанува таа една мала нервоза која што постои. Во оваа прилика би сакал да ги демантирам спекулациите дека родителите, потенцијалните посвоители може да посвојат до 45 години. Не. Значи, потенцијалните посвоители може да посвојат и над 45 години. И на 50 години може да се реализира посвојување, но битно е разликата меѓу детето и потенцијалниот посвоител да не надминува 45 години. Тоа подразбира дека лица на 47 години ќе треба да може да посвои дете не помало од 2 години.
Децата кои што се над 5 годишна возраст, па и 10 годишна возраст, исто така се деца кои што се посвојуваат и кои што се посвоени и се посвојуваат во изминатиот период. Ние баш скоро имавме пред неколку месеци едно карактеристично посвојување на две братчиња. Едното имаше 10 или 11 години, другото 7 или 8 години, се беа посвоени во Штип, во Штипско. Дури ми се чини дека излегува и на еден медиум, родителите нивни сакаа тоа да го соопштат. Тоа беше фамилија која што 10 или 11 години чекаше да посвојат, а сега успеа да посвојат две биолошки братчиња, перфектно функционираат. До 10 годишна возраст, тоест до 12 годишна возраст, децата се посвојуваат без нивна согласност. На 12 годишна возраст, после 12 години, треба согласност и од детето дека сака да биде посвоено. Така да, нема никакво ограничување, но мојата желба е што помалку деца да ги доведуваме во ситуација да бидат посвоени на 5, 10 па и 12 годишна возраст. Што говори статистиката? Колку деца се посвоени изминатиот период? Колку деца има за посвојување во споредба со заинтересираните родители? Во изминатите 8 до 9 месеци се реализирани 118 посвојувања, до пред некој период беа 108, сега се веќе 118, од кои што 65 се се уште во процесот на адаптација, меѓутоа 99% тоа се комплетно реализирани посвојувања, кои што само формално треба да се доврши процесот на следење и адаптација на детето кај потенцијалните посвоители. Морам да кажам дека за неполни 9 месеци, 8-9 месеци, ние успеавме да реализираме приближно дупло посвојување од она што биле статистички податоци во изминатите години. Со што мене лично таквата статистика ми дава мотив уште повеќе да се направи овој процес поефикасен и ефективен, затоа што од овој процес ако биде овој процес ефикасен и ефективен, најголем бенефит ќе имаат децата. Во овој момент некаде околу 90 деца се во процедура да бидат дополнително дадени на посвојување, што значи дека уште 90 детски насмевки ќе завршат во некои домови каде што практично во една семејна атмосфера со своите идни родители ќе може правилно да се развива. Создаден е еден транспарентен и многу поефикасен систем на посвојување кој што и понатаму ќе се унапредува, водејќи се според најдобрите интереси на детето. Ако досега постоеа семејства кои што со години чекаа да посвојат дете и често дел од нив обвинуваа дека човечкиот фактор е виновен за тоа, министерот уверува дека повеќе не е така. Нека ова биде мотив и надеж дека нивниот сон во домот да слушаа детски плач, детска смеа, радост и детски чекори ќе стане реалност во многу брзо време, заклучи Ристовски.